Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Објавувањето на случајот ТНТ од независната институција СЈО потврди дека рушењето Космос, нарачано од Никола Груевски и Миле Јанакиевски, е реализирано од страна на градоначалникот Тони Трајковски од ВМРО-ДПМНЕ. Јавноста е згрозена од незаконското и криминално работење на аболицираниот градоначалник Тони Трајковски. Бараме аболицираниот градоначалник Тони Трајковски веднаш да си поднесе оставка. Човек кој што учествувал во криминални активности не заслужува да ја води општина Газибаба. Дополнително, Тони Трајковски треба да побара повлекување на аболицијата од Ѓорги Иванов за институциите да можат да спроведат законска постапка. Одговорноста за рушењето на стамбено-деловниот објект Космос мора да има за секој оној што го прекршил законот. Бидејќи помилуваните политичари не може да бидат кривично да се гонат, отворени се истраги и се осомничени четворица вработени во општината. Градежната инспекторка Елисабета Најдовска е осомничена за злоупотреба на службена положба, поради што изготвила несоодветно решение за уривање. Осомничени се и тројца членови на Општинската комисија за јавни набавки, затоа што во итна постапка за 3 милиони денари избрале изведувач за уривање со динамит, иако не ги исполнувал условите за вршење на таква дејност. За сите злоупотреби мора да следуваат соодветни законски постапки. Секој што го прекршил законот мора и да одговара. Затоа Македонија е на нозе, или Груевски, или Македонија. Ви благодарам.